Моментално сум на инвалидска пензија и имам многу мала пензија. За да заштедиме, решив да им предложам на мажот ми и на синот да набавиме топлинска пумпа за да го зачувам своето здравје и да намалиме на трошоците. Топлинската пумпа го користи надворешниот воздух, користи природна енергија и преку тоа добива заштеда, бидејќи воздухот веќе е претходно на одредена температура топол. Инвестицијата на пумпата беше околу 7000 евра. А пошто ни соопштија дека можам да бидам ослободена, пошто влегувам во таква група, кај што ќе се врати 30% од парите, се одлучивме да ја прифатиме таа идеја. Бевме насочени да се обратиме за можноста за поврат на средства преку ГФФ програмата, UNDP. Претставници на програмата дојдоа, извршија снимање на пумпата, вградувањето на опремата и средствата се префрлени, значи повратот е реализиран. Ова е прва година откако имаме пумпата, сите сме задоволни многу, затоа што не стануваме на сабајле рано да палиме огон, да чистиме пепел. Сега во моментов сме пред нешто минато, нешто што ми претставуваше огромен терет. До сега мораше да се обезбедат наеднаш 1500 евра, што не е така мала сума за набавка на огревно дрво. Сега, покрај тоа што трошоците се намалени барем за 600 евра во текот на една грејна сезона, истите ги плаќаме и на рати.